Ова е специјално издание на емисијата Супер ѕвезда. Драги гледачи, се наоѓаме во игротеката Be Happy и како што гласи името, сите сме денеска премногу среќни. Да им мавнеме на нашите драги гледачи. Чао, драги гледачи! Добродојдовте на новогодишната забава во организација на Супер ѕвезда. Сеа бакнежи до сите вие што сте денеска заедно со нас. Ви ветуваме емисија каква што немало до сега. Многу ми е жал што не можевте сите вие што сте денеска пред малите екрани да бидете заедно со нас. Овдека се случува една забава и журка каква што немало до сега. Весели ли сте? Да! Расположени ли сте, дечки? Да! Ова е малечката група на Супер ѕвезда. Денеска со овие прекрасни дечиња ќе се забавуваме и ќе имаме забава каква што не се случила. Ќе ги видиме, значи, средната и големата група од Супер ѕвезда, а за сето тоа да биде направено како што никогаш до сега не било, ќе ни помогне Сања, да ѝ кажеме здраво на дада Сања. Здраво, Сања, добре ни дојде во Супер ѕвезда. Добре ве најдов. Како си, Сања, кажи ми? Одлично, како може да бидам? Е, така, меѓу волку деца, значи само лудило, журка, забава и само весело. Ти денеска дојде на помош кај нас овдека да ни организираш да направиме журка каква што немало никогаш до сега. Точно ли е дека твојата фирма има нешто многу специјално, нешто што многу ќе ни интересира сите нас? Навистина, нашата фирма застапува една шведска компанија која што има многу уникатни, многу прекрасни работи кои што би ви ги предложила на лице место. Е, одлично, фала многу. За што поточно станува збор, ќе видиме веднаш после рекламите. Прво правиме мала пауза, многу бакнежи на нашите гледачи, реклами, па се враќаме повторно назад. Бакнежи, бакнежи, бакнежи. Како што најавив во денешната новогодишна емисија на Супер ѕвезда, специјален гостин е Сања. Сања ни доаѓа од фирмата Интеркасто. Сања, кажи ми, каква фирма е Интеркасто? Интеркасто веќе 10 години ја застапува шведската компанија Дуни. Тоа е еден асортиман од специфични типови на материјали, застапени се салфети, чаршави, надчаршави, чаши, односно се работи за широка палета на производи кои што го облагородуваат обкружувањето и го збогатуваат секојдневието. Е, може да видам, значи, драги гледачи, погледнете, значи, ова е тоа, еве, значи, фирмата Дуни, и поточно Сања со фирмата Интеркасто ни донесоа дел од програмата, значи, на фирмата Дуни. Еве, станува збор за овие прекрасни, значи, маси, кои што со програмата на фирмата Дуни и уредивме да изгледаат магично, така е? Едноставно се прекрасни. Ја мислам дека и Да, да, да. Имаме сега вака да кажеме, оваа програма овдека што е поставена, каква програма е? Ова е конкретно детска програма, наменета претежно за детските роденденски забави, за девојчињата, без стриктна годишна возраст, значи не постои лимит од 1 до 2 години, меѓутоа Оние кои треба да слават роденден, кои сакаат да слават роденден и кои сакаат да направат дома собата да им заличи поубаво, или кои го слават во игротека да направат игротеката да изгледа магично, треба да слават вака? Ние топло би им препорачале. Е, добро, ја видовме, значи, оваа програма. Ајде сега да дојдеме малку овдека понастрана. Видовме дека ова се принцезите овдека седнати, заедно со принцот во средина. А за каква програма овде станува збор, Сања? Значи, овде се работи за еден концепт од чаршаф, чинија, чашка, соодветна на дизајнот. Наменета е за девојчиња при славењето на роденденски или други убави пригоди. Така, одлично. Ајде сега да одиме понатаму. Еве ја масата за принцези, драги гледачи. Колку принцези има тука? Кревајте рака брзо да видам. Една, две, три, четири. А принц имаме некој? Ричард, ти. Оп, готово. Добри сте, бе? Да. Уживате овдека? Ви се допаѓа како е уредено денеска? Да. Па нормално, принцезите седат на масата со принцези. А овој сега овдека, овој најмалечкиот до мене се вика Леон. Леон, што си ти на мама, бе? Принц. Принц бил на мама. А теа, што си ти на мама, бе? Принцеза. Ние сме на вистинската маса со принцеви и принцези. Е, сега овде на масата за самовили, овде имаме колку? Една, две, три, четири самовили. Кренете раце да видам кој е самовила тука. Леле, шуваво, јас сум самовила пет. Ти каква самовила си, Злато? Убава. А ти, Злато? Паметна. Убава, паметна. А ти, Злато, каква самовила си? Убава. Убава, две убави, една паметна. А ти, Злато? Добра. Добра самовила. Ајде, аплауз за самовилите овдека кои што седат денеска заедно со мене и ќе слават плюс Нова година. За уредувањето на детското катче, денеска, како што кажав, ни помага Сања од фирмата Интеркасто, застапник на програмата Дуни. Убаво кажав? Прекрасно. Е, супер. Значи, кажавме дека станува збор за една шведска фирма која што носи квалитетни и сериозни програми, пред се многу убави, со прекрасни дезени. Што е ова сега, Сања, овдека? Вака сега, при декорирањето на катчето за детската роденденска забава, изборот на бојата е исто така еден многу важен фактор. Вообичаено се оди на жолта, портокалова, црвена, кои што се всушност бои на радоста, на среќата, веселиот дух и прават топла и светла средина. Е, така, како што може да видиме сега, овдека имаме, значи, наранџаста боја, имаме прекрасен цветен дезајн, го имаме мечето. Еве, оние, драги гледачи, кои не го виделе, може да го видат. Еве го, значи, ова беше мечето Јан ли се викаш? Мечето Јан, искомбиниран како чини. Познато ми е мечето Јан. А каква маса е оваа маса сега, Сања? На масата е поставено на чаршафче, значи, со димензија 84 сантима, прилагоден е, значи, за помали масички. Адекватен на него има такви чини, чаши, салфетки. Аналогно на идејата дека треба да биде секогаш застапен концептот, односно комплементарноста на сите елементи на масата. Фала ти многу. Ти, Злато, како се чувствуваш тука? Добро. Све ли е организирано како што треба за Нова година? Да. Значи, масава, чаршафов, тањиров, се е како што треба? Да. Прати им бакнеш на сите што не гледаат сега. Абе, вие двајца што правите овдека? Среќна Нова година! Среќна Нова година, да пукне, супер. Што сакате во новата година да ви се случи? Да ни дојде Дед Мраз. Да дојде Дед Мраз, а што да ви донесе? Пакетчиња. Пакетчиња да донесе, супер. А кажете ми сега, ваква мечка кај сте виделе вие на друго место сега? Има ли во зоолошка градина ваква? Да. Има ваква? Нема. Не, има една, ама не е ваква, драги гледачи. Ваква има, значи, само у Супер ѕвезда за славење на Нова година, ваква облечена мечка нема во зоолошка градина, туку има во фирмата Дуни. Продолжуваме понатаму. Сања од Интеркасто денеска е гостин во Супер ѕвезда и ни помага да направиме емисија како што сме немале до сега. Фала ти, Сања, за прекрасното уредување овдека на просторот во игротеката Be Happy. Полека се спремаме да започне, значи, новогодишната журка, а Сања беше тука да ни каже, значи, како треба сѐ да се намести за да добиеме една убаво уредена маса. Значи, основно се поставува чаршафот, кој што во нашата програма е застапен како Дуницел и Дунисилк. Дуницелот претставува основа на Дуниевиот концепт. Основата е целулоза, меѓутоа е со густо ткање и е навистина резултат на една највисока светска технологија. Врз чаршафот понатаму се ставаат адекватни на бојата или на дизајнот на чаршафот, такви чини. Значи, треба чаршафот и чиниите да имаат иста боја горе-долу? Би препорачале, затоа што обично се тргнува од претпоставката, нели, дека убавото, основното обележје на убавото е комплементарноста на деловите кои што ја сочинуваат целината. И, впрочем, вашата фирма, кога дојде овдека, внимавме, драги гледачи, значи, сето ова овдека што е да се сопаѓа и со боите на зидовите, и со амбиентот, и со атмосферата во игротека, значи, секој катче е уредено посебно према оние бои кои преовладуваат. Е, сега, што направивме овдека, за какво уредување станува збор, Сања? Значи, сѐ уште сме во просторот на каде што го декорираме детското катче. Мотивите и темите и боите се неисцрпен извор на комбинации, така да во овој дел моментално сме ги искомбинирале новогодишната приказна и детската зоолошка градина. Сега, што е ова, бе? Тигар. Тигар, значи имаме тигар, имаме лавче, имаме некои многу интересни куклички овдека. Ова е, значи, еден мал дел од зоолошката градина, а за сето тоа убаво да се совпадне, еве го гледате и крокодилот каде, го гледате лавот, знаете слонот каде е, да ви покажам. Ѕирнете овдека, оп, тањирчето го трнеме. Еве го слонот, ама слонот го има на уште едно место, го има овдека на оваа чашка, драги гледачи. Сите оние дечиња кои што сакаат животни и оние кои што сакаат многу да одат во зоолошка градина, ова е, значи, вистинската програма за нив. Ау, ти ми го покажи и магарето, да? А што е ова? Зебра. А, зебра било, драги гледачи, се извинувам. Зебрата. Еве зебрата. Одиме понатаму сега. Кај си, бе, Луна, добра си? Матеја, што правиш ти, добра си? Пратете им бакнежи на сите што не гледаат сега. Среќна нова 2008, драги гледачи. Сања, овие женски овдека што се седнати, каков амбиент имаат организирано, значи, овдека? Значи, тука имаме една гарден парти, градинарска забава, со што сакаме да нагласиме дека програмата е наменета и за внатрешни и надворешни услови, секаде онде каде што може да го разубават амбиентот. Така, значи, оние кои што сакаат да си прават Нова година во двор, драги гледачи, имаат услови за тоа, на пример во Австралија, кај што им е топло сега, така? Да. Кога ќе си направат скара и ќе си викнат комшиите и другарите да им дојдат, во двор ќе си стават журка, а журката ќе изгледа токму вака. Од што се состои, значи, оваа организација на Гарден партито, да покажеме овдека? Работи за дрвена клуба, овде постои на чаршав со комплементарни, значи, салфети, чаршави, чини и чаши. И вилушки и тањери спремни за торта да улета, така беше? Да, и за еднократна употреба. Ева, шо преш, бе? Ништо. Да пукнеме, среќна Нова година, за многу години, да ни се множат новите години, да бидеме среќни и весели. Како масава? Добро. А, добре, само уште треба лапачка да улета, драги гледачи. А? Сакаме лапање и пиење? Сакаме. Ама убаво е да ни е и убаво средена масата. Сања, какво уредување ова сега? Ова е велигденска трпеза, како еден од најголемите празници, нормално присутен во сите свечени мигови, треба да се постави како што е адекватно на символите на празникот, на боите и на значењето. Така, драги гледачи, го искористивме, значи, овој момент не само да им покажеме на дечињата како се слави Нова година и кои се најубавите новогодишни моменти, него, еве, ќе покажеме, значи, дури за сите оние кои што го слават Велигден, да видат како треба Велигден дома да се организира кај нив. Ова е велигденска детска програма или може да ја користат и возрасни? Ова е конкретно универзална програма, велигденска. Но може да користат и мама, и тато, баба, дедо, да. Да. А за специфичен новогодишен амбиент и атмосфера е вака, значи, елка, Дедо Мраз и сѐ што има овдека наоколу, како треба да ги уредиме масичките кај нас? Се разбира дека зависно од пригодата, така се декорира, така се врши поставувањето на масата, со тоа што мотивите од празничното расположение или зависно од природата на настанот, се присутни и во програмата на Дуни, односно како комбинација тука во приложеното со Дедо Мраз. А кај може да видат, значи, сега нашите драги гледачи, како ние овдека се подготвуваме да ја славиме Нова година, значи, еве да видите, значи, за каква маса станува збор. Еве ја гледаме оваа прекрасно уредена новогодишна маса на која што имаме чаршаф со снешковци и Дедо Мраз. Така е, комбинација на најубавите новогодишни символи. Значи, имаме и елки, и Дедо Мраз, и снешковци. Така. И кажавме дека имаме уште еден спонзор денеска. Да, тоа е фирмата Green Planet. Која што се погрижи за сите овие украси. Дарни делови и составни исто така на програмата. За овие прекрасни пеперутки, за цветните дизајни, за сијаличките како што се овие, им благодариме на нашите денешни спонзори, а тоа е фирмата Green Planet. Сања, видовме, значи, сега, овој дел е подготвен овдека за журка. Може да дадеме знак журката да почне? Можеме да. Значи, прво, како почнуваме, отвараме детски шампањ. Да почнеме со детскиот шампањ и детските сокчиња. И детските сокчиња, соковите на Вила се тука, значи, нашите спонзори исто така Свистлион, а оние дечиња кои што ќе бидат добри, денеска ги изненадиме и со по едно Вондар Теди мече во кое што имаме скриено играчка. Дечки, спремни сме за журка? Почнуваме да славиме Нова година! Три, четири, је! Каков е овој дизајн сега овде? Ова е една од најомилените теми во денешно време, меѓу младите подеднакво популарен, фудбалот, застапен и во програмата на Дуни, подеднакво како се чаршафите, таков е дизајнот на чиниите, чашите. Овде моментално се работи за комплементарни елементи, комбинирано со чаши за шампањ во различни бои. Шампањ ќе пиеме. Најверојатно. Е, така, ги сакаат и младите и старите. Е, сега, вака, Сања, дозволи да дојдам да ги видам сега дечињата од блиску, да видиме, значи, за што поточно станува збор. Еве ги, драги гледачи, темите со мотив од фудбал. Ти играш фудбал? Да. А ти бе, Стефан, играш фудбал? Ќе почнам од пролет. Од пролет ќе почне. Е, сега, овој Дарко Панчев ли ти е сега тебе у тањерот? Дај да видиме, да го покажеме кој е. Дарко Панчев. Дарко Панчев. А кажи ми ти, Бодан, кој е овој кај тебе во тањер? Роналдињо? Кристијано Роналдо. А, Кристијано Роналдо. А да видиме сега, кај Кате кого го имаме во тањер? Кој е овој бе? Зидан? Да. Зинедин Зидан. А кај тебе кој е овој во тањер? Горан Пандев. Горан Пандев го имаме, драги гледачи, овдека. И овој за крај овдека да видиме кој е. кој е овој? Ова е исто Горан Пандев. Два пати Горан Пандев, драги гледачи. Ете, видовте, значи, каков е фудбалскиов дизајн денес. Сања е денеска специјален гостин во Супер ѕвезда и ни помага да направиме прекрасни дизајни овдека за славење на Новата година. Сања, кажавме дека таму имаме фудбалери. Кои се овие овдека? Во рамки на детската програма, и тоа посебно наменета за машки детски родендени, постои и програмата со популарните пирати од Карибите. Ајде да ги видиме пиратите од Карибите, драги гледачи, денеска се овде, со нив ќе славиме Нова година. Злато, шо правиш бе ти, добра си? Добро. Да видиме да нема случајно некој пират на салфетата. Оп, ова ли е салфетката твоја? Ајде да ја покажеме вака. Драги гледачи, еве, гледате, значи, стварно пиратите се тука. Не само што ги има на салфетката, ги има дури и во тањирот. Еве ги, кај се пиратите во тањирот. Оп, сега ќе ги лапнеме за ручек. И овдека имаме исто така пирати и на нашиот прекрасен чаршаф на оваа масичка. А Стефан ми кажа дека има некој интересно прашање. Така беше, Стефан? Да. Кое беше прашањето да го чујат гледачите сега? Од кога работи фирмата на Сања? Е, фала ти многу, седни си сега ти на место, да Сања ќе ми каже од кога работи вашата фирма Интеркаст. Интеркаст веќе 10 години го застапува шведскиот концерн Дуни во Македонија. Кажавме, значи, дека Дуни е фирма за што поточно? Широкиот асортиман на Дуни вклучува претежно салфети, чаршави, свеќи, сите облици на сѐ она што е неопходно за убаво поставена маса. Чаши дали има? Има. Чаши за сокче и за шампањ? Меѓутоа, специфичен е материјалот, значи се работи за чаши од кристална пластика, пластика или она што го вклучува програмата за кетеринг. Кажавме дека она што го прави Дуни не може да се најде на друго место. Дуни е лидер во својата бранша, вклучувајќи ја програмата од специфични материјали. Се работи само материјали кои што ги изработува оваа фабрика единствено во светот. Значи, станува збор за највисок квалитет, така беше? Највисок квалитет. За кого е наменета програмата на Дуни? Програмата на Дуни е наменета за широк круг на потрошувачи. Потрошувачи во хотели, ресторани, клубови, пицерии, понатаму има потрошувачки сектор, ние го нарекуваме малопродажба, односно маркетите, цвеќарите, книжарите. И третиот дел од програмата е наменет за кетеринг амбалажи. А програмата на Дуни е наменета и за дома да може да искористиме. Ако сакаме да направиме старата маса, она во трпезарија, во кујна, таму кај што ручаме, да изгледа магично, ќе употребиме вашата програма и ќе направиме чудо, така ли? Асортиманот е точно наменет за секоја конвенционална или формална пригода, за разубавување на атмосферата и за поедноставување на секојдневието. Е, фала. Дали ќе може да видиме, на пример, денеска, освен овие детски програми, ќе може ли да видиме нешто за возрасни? Точно во оваа пригода ќе прикажеме дел од програмата наменета за новогодишната прослава и дел од програмата за убаво поставување на маса за вечера. Е, па добро, а тогаш сега одиме да ги видиме другите маси како се аранжирани, да видиме што има таму, за какви аранжмани денеска станува збор и како сѐ убаво е ова подготвено од ваша страна, Сања, за славење на Новата година. А потоа одиме да славиме. Тоа е тоа. Не ни останува ништо друго, драги гледачи. Сања, кажавме дека имаме и роденденски дизајн, што е многу битно во ситуацијава, така? Роденденски и зависно од годишната возраст на детето. А има за мали и за големи деца? Да, точно. За момчиња и девојчиња посебно? Точно, зависно од бојата и од дизајнот. За момчиња сигурно е сина боја? Најверојатно. А за девојчиња имаме нека розевкаста, така? Се препорачува, да, највеќе розева, зависно повторно од годините на девојчето. Сите еднашка во годината, драги гледачи, славиме роденден, тоа е еден посебен момент, значи не е само Нова година нешто кога славиме, пред сѐ сакаме да си го прославиме роденденот, да направиме да ни биде убав, па си носиме торта, свеќички, и ти славиш со свеќички, со торта? Јас славам со Дуни чаршафчиња. Е, така. Е, сега да видиме какви чаршафчиња треба да користиме кога славиме роденден. Значи, овдека имаме еден специјален роденденски чаршаф и роденденски сет. Овде се работи исто така за роденденски чаршаф, кој што не ве врзува со годишната возраст на детето, а се развеселува нормално со во боја поставените чаши за шампањ и адекватните салфетки. Прекрасните, значи, салфетки. Јас сакам да покажем една само вака да видиме. Они се прекрасно свиткани, малце ќе ја растурам, еве да може гледачите да видат, значи, за што точно станува збор. Еве ја гледат салфетката на која што имаме тортичка со свеќички, имаме две подарочиња, имаме балони, драги гледачи. Еве, гледате колку убаво изгледа ова. И имаме какви чаши? Чаши за шампањ, како составен дел исто така на прославата. Значи, роденден кога правиме, пиеме шампањ, драги гледачи, супер. Ова може да се користат и за внатре и за надвор? Точно, овие чаршафи може да се користат во било какви услови, односно во интериерот или екстериерот, без оглед на годишното време, на Само е битно да имаме роденден и да сме спремни да славиме, така? Добар повод. Значи, а роденден кога имаме, пиеме шампањ, така е? А, шампањ, торта, сечеме и јадеме. И друго, што треба да правиме кога славиме роденден? Да ги користиме производите на Дуни при поставувањето на роденденската маса. И така ќе добиеме роденден како што никој немал досега. А во знак на новогодишен амбиент и атмосфера, каква беше оваа маса, Сања? Ова беше масата посветена на зимска ноќ. Зимска ноќ, така, значи една зимска, една снежна ноќ треба да изгледа вака. Значи имаме сијалички, кажавме? Да, благодарение на фирмата Green Planet. А тука се и салфетите со зимската ноќ? Салфетите на чаршафот и во овој случај искомбиниран со теге чаршаф, така ќе да покажеме всушност дека постои комплетен дизајн и комбинација на бои и годишни времиња. Сите оние кои што сакаат дел од прекрасниот новогодишен амбиент и атмосфера кој што владее надвор да си внесат како дел во својот дом, може да си го набават овој чаршаф заедно со салфетите. Така беше? Да пукне, Сања, браво! Денеска во игротеката Be Happy, журка, амбиент и атмосфера каква што досега не се случила. Драги гледачи, дојдовме овдека да ја прославиме новата 2008 година со супер звездичките. И овие мои другари и другарки овде што седат на моја маса, ја ги гледам сите весели, насмеени и мафтаат на гледачите. Дечки, бе, многу ви убаво вие овдека у ресторан да сте, а? Да. Да, ептен, стварно ресторански дизајн е овој. Да. Ама како и поубаво од ресторан да е, нели? Да. Дома вака ви е средено? Не. Мајкиве вака средуваат дома, не? Не. Може ли нашите мајки дома вака да ни направат? Може, доколку се запознаени со програмата. Тешко ли ова да се направи за по дома? Многу едноставно, затоа е и намената на Дуни програмата, едноставноста и практичноста. А сега оваа женска овде до мене, Ивона, што се вика, има едно прашање, да видиме кое е нејзиното прашање. Повели. Колку време треба да се постави една маса? Значи, колку време у минути ни треба да поставиме една ваква маса? Ваквото поставување временски не е многу долго, меѓутоа, со бујна фантазија, со умешност на домаќинката, навистина е потребно многу кратко време. Колку, на пример, 10 минути? Не, пократко. Пократко, 5, на пример? 5, на пример. 5, на пример, или 3, ако е некој брз како што сум јас. Значи, од што се состои сега овој сет овдека, оваа комбинација, ово уредување? Значи, секој поставување на масата започнува со поставувањето на чаршавот. На оваа трпеза, всушност, имаме една модерна комбинација и еден од најтрендовските видови на чаршави или овие траки кои што ги гледаме, ставени попречно на поставениот чаршав. А, така, значи правиме чаршав кој што е свемирски дизајн, така? Алтернативен. Да, алтернативен, да, драги гледачи, кажано. И овие прекрасни лакови траки, дечиња, ви се допаѓаат траките? Да. Е, сега, кај најдовте вакви исти салфети како траките што се? Во Дуни програмата основната база е чаршавот да биде пратен со соодветни салфети. Е, одлично. Дали и овие тањери ги има, значи, во вашата програма? Дали и они се дел од она што вие го нудите? Се дел од програмата, меѓутоа, бидејќи имаме еден модернистички дизајн, ги искомбиниравме подеднакво од друга компанија со футуристичкиот дизајн на Дуни. Е, супер. А ме интересира, дали ваша фирма има, на пример, вакви свеќи? Ова се точно свеќи на Дуни, ги има во најразлични бои, димензии, со долго време на горење. Изработени се од композиционен восок од стеарин и парафин, што и дава нетоксичност на самата свеќа. Палиме и не се гаси, така? А дали ги има оние свеќички, ја сакам едни свеќи така да си користам дома, убаво што мирисаат? Да, и тие се составен дел на програмата. И такви има, значи? Да. Во простории кај што сакаме убаво да замириса, значи палиме таква свеќа. Да, зависно од желбата на на потрошувачот, евентуално се наоѓаат со мирис на шумско овошје, ванила, круша и слично. Сите мои омилени вкусови ги има. Браво, драги гледачи. Прекрасна е фирмата Дуни. Голем аплауз за фирмата Дуни што ни овозможи, значи, ваква акција денеска како што немало до сега и што ни понуди една програма каква што ретко каде има шанса да се види на друго место. Фала ти, Сања, што си дел, значи, од оваа програма. Ми беше задоволство. Значи, футуристичкиот дизајн останува овдека. Дечки, вие уживајте, а ние одиме да видиме уште еден комплет таму во другиот дел од игротеката. За што станува збор таму? Таму станува збор за една новогодишна поставена трпеза. Леле, дечки, топ ви е масава, а? Да. Ви се свиѓа како е направена? Да. Вакви ви се дома масите? Не. А на бабите и дедовците кои идете, вакви им се дома? Не. Никаде нема вакви маси, Сања. Каде може да се најдат вакви маси? Може да се најдат навистина многу често во домовите низ цела Македонија. Значи, оние кои што знаат за програмата Дуни ги користат, така? Тешко ли е да се направи сега еден ваков дизајн? Каков дизајн е овој, прво да кажеме? Ова е пред се новогодишна приказна. Поставувањето на новогодишната трпеза секако како синоним на семејната традиција, заедништво, сплотеност, треба да ѝ се посвети особено внимание. Се користат при тоа боите кои што се символи на новогодишната вечер. Претежно се тука зелената, црвената, меѓутоа подеднакво застапени се и сите можни други бои. Значи и божична и новогодишна комбинација. Точно. Исто така имаме свеќи, како што кажавме, плюс. Свеќите секогаш компатибилни на бојата на чаршафите и на салфетите, како дел од програмата. И освен тоа, значи, што имаме сокчиња, имаме грисини, имаме торта, ни фали уште печено прасе, така е, дечки? Да. А, печено прасе, е, така да знаете. Денеска во игротеката Be Happy специјален гостин ни е Сања од фирмата Интеркасто. Фала ти, Сања, што денеска дојде да ни ја разубавиш оваа нова година. Прекрасно да се биде дел од оваа атмосфера. Така, колку места до сега имате разубавено вие? Нашата програма верувам дека е присутна во 90% од домаќинствата, рестораните, хотелите, насекаде во земјата. Од оваа година и во Супер ѕвезда. Дојдовме сега во игротеката Be Happy, ова е нашиот дом, домот каде што Супер ѕвездите вежбаат и работат. Секоја сабота сме ние овдека од 12 до 3 часот, драги гледачи. И во склоп на оваа новогодишна програма, денеска во овој дел овдека што ние го викаме дискотека, направивме уште една постава. Значи, за што станува збор сега, Сања? Сега веќе имаме уредување на една коктел парти, значи, зависно од сите пригоди, како што се селектирани по свеченоста, така и тука спаѓа и таа коктел забава, за која што се одбира еден едноставен стил на декорација, едноставен зависно повторно од амбиентот, големината на просторот, боите присутни во просторот и слично. Дечки, расположени ли сте за една сериозна коктел парти да направиме? Па да направиме „Живели со Вива соковите“, може, на пример? А, ете така, а да пуштиме музика, да рипаме, да скокаме, да играме? Важи, бидете спремни и за тоа. Само да ја прашам Сања, значи, уште неколку работи ме интересираат во врска со вашава фирма. Оние кои што сакаат да ве најдат, каде може да ве побараат? Во застапништвото на Интеркасто на улица Митрополит Теодосиј Гологанов, број 28. Телефонскиот број е 3 121 278. Фала многу. Вашите производи во кои продавници може да се најдат? Во сите подобро снабдени маркети, како што се, на пример, Веро, Рамстор, СП маркетите, Хубо маркетот и така натаму. Фала ти, Сања, што беше гостин денеска во Супер ѕвезда. Ти благодарам за прекрасните аранжмани што ни ги донесе денеска и ти благодарам што ни направи да имаме нова година каква што сме немале до сега. Дечиња, голем аплауз за Сања, ќе ве молам. И уште еднашка голем поздрав за нашите спонзори Вива Сокови, Свис Лион, Вондер Теди и игротеката Be Happy. Уште еднашка голем аплауз за сите. Нека им е среќна новата 2008 година на сите кои ги наброив до сега.